ден, драги гледачи. Денес се наоѓаме во студиото на Нов Аслом, каде што со нашиот драг и ценет професор доктор Зоран Крстевски, кој воедно и познат писател на книги од астрологијата, етиката и филозофијата. Овој пат ќе позборуваме на тема што не очекува во новата 2026 година од астролошки аспект. Добар ден, професоре. Во изминатава 2025 година се соочи човештвото со поголеми потешкоти, како на индивидуален, така и на колективен план. Дали очекувате во новата 2026 година некој вид на попозитивни трансформации каде што полесно ќе може луѓето да го истакнуваат својот потенцијал и да дојдат до подобра иднина за својот живот? Па да се надеваме дека ќе биде подобро, бидејќи следат многу транзити на планети во зодијачки знаци после многу години. Еве, например, Сатурн после 30 години влегува во зодијачкиот знак Овен. Тоа ќе отслика некои нови моменти. Уран после 84 години влегува во зодијачкиот знак Близнаци. Нептун исто така ќе влезе и ќе транситира на еден подуховен начин кон огнените зодијачки знаци. Плутон с неговото влијание ќе го изрази преку Водолија кон воздушните зодијачки знаци. Значи, секој елемент ќе добие некоја шанса и можност преку планетарните влијанија да подобри одредена состојба во својот живот. Че гледате, Плутон треба да им помогне на воздушните зодијачки знаци. Тоа се Близнаци, Вага и Водолија. Кај Водолиите може да даде голема промена, трансформација, нов момент, бидејќи навистина треба скоро 256 години повеќе, додека Плутон дојде во одреден зодијачки знак. Еве го, во Водолија се наоѓа. Водолијата е асоциација на иднината, на перспективата, на едништвото, на визијата на некој начин, и тоа сето треба да биде присутно кај Водолија. Но и на колективен план нештата ќе се случуваат и можеби ќе следат големи изненадувања или можеби големи трансформации. Сега дали ќе одат во позитивна, негативна насока, делумно зависи од свеста на поединците. Но еве вака, гледано низ призма на влијание на Плутон кон Водолија, дефинитивно дека првично Водолијата ќе треба да се соочи со големи трансформации, особено овие што се родени во првата декада. Може би Плутон некогаш асоцира на скриени непријателства, асоцира на страв, асоцира на некоја мистика, на нешто што не го знаеме, но воедно ако го разрешиме она што не оптоварува, што ни создава еден вид на фрустрација, ни се отвора патот кон промената, кон трансформацијата. И затоа еве тука со Плутон почнувам, сериозно јако влијание ќе има кон Водолијата, но и кон Вагата, но и кон Близнаците. Но гледайте се Близнаците. Близнаците па го трпат транзитот на Уран во тој зодијачки знак. И тоа е многу ретко. Тоа е нешто што дефинитивно ќе влие на глобален план. Еве, телекомуникацијата уште повеќе ќе се развива, вештачката интелигенција. Уран 7 години ќе биде во Близнаци. Што ме Уран веќе во Близнаци, треба да имаме нова свесност, нова идеја, комуниколошки вештини, можеби поинаков начин на комуникација. Сега гледате интернет, комуникацијата преовладува. Но бидејќи претходно Уран беше во Бик, он и се уште е во Бик, но ќе влезе 2026 летните месеци во Близнаци, тоа од старт асоцира дека ние треба да се подготвиме, што се вели, за новата ера. Ние и сме влезени во ерата на Водолија, можеби ќе поразговараме за тоа во текот на емисијата, но всушност Уран е тој кој што владее со Водолија, владее со ново, владее со прогресивно, владее со она што треба да го разрушиме, за да создадеме нова основа. И Уран е голема шанса, затоа што додека беше во Бик, знаете, создаде притисок и проблеми на финансиски план, економска рецесија, време на пандемија, време на еден вид изолација, проблеми со храната, војни некои се случија, сето тоа се одрази и на берзите. Еве се одразува и ден денес го зголеми, што се вели, односно не го подобри квалитетот на животот, ги зголеми трошоците на животот. Значи, Уран колку е непредвидлив кога е во Бик, затоа што Бикот владее со систем на вредности, со материјално, владее со храната, владее со финансиите. И кога доаѓа Уран, создава понекогаш еден вид на прекин на досегашните состојби на живење. Значи, кај Уран немаме линија. Или кај Водолијата немаме линија. Кај Уранот и Водолијата имаме горе, доле, горе, доле. И сега доаѓа во Близнаци, ние мора да се подготвиме. Прво да читаме книги, да видиме каде сме на ниво на свест, на ниво на разбирање на нештата. Потоа Уран одлично ќе влие кон Вагите и ќе влие одлично и кон Водолиите.
особено овие од првата декада. Значи гледате и Плутон влие кон овие ваги водолии од прва декада, а Уран уште повеќе. Сега, Уран, кај близнаците ќе создаде радикална промена. Бидејќи после 84 години се сретнува со нивното Сонце. Ако Сонцето е виталитетот на животот, сега Уран дава асоциација, или го будиме виталитетот, надежта, оптимизмот, потребата да се воздигнеме, да засјаеме, или нешто ќе ни се затемни, ќе најдат некои темни облаци. Значи, кај близнаците е малку и индивидуално како они ќе се постават. Но па од другата страна Плутон ги помага и Нептун може да ги помогне. Затоа што Нептун па ќе влие кон огнените зодијачки знаци. Огнените зодијачки знаци се Овенот, Лавот и Стрелецот. Овие огнени зодијачки знаци може да претрпат добра основа и преку Уран, а делумно и преку Водолија. Со тоа што Лавот треба да преиспита некои љубовно-партнерски односи. Од другата страна, Стрелците треба да видат какви се промени, новитети, состојби ќе им се појават во партнерската основа. Ако не се во брак, не се во љубовна врска, треба да очекуваат оригинален необичен партнер. Затоа што Уран влегува во седмото поле на Стрелецот. Ова важи за оние со подзнак Стрелец и цела ова анализа што ја кажам, важи за комбинација со подзнакот. Но гледате, значи, ако ги анализираме се овие три зодијачки знаци, кои испаѓаат во преден план? Огнените зодијачки знаци и испаѓаат воздушните зодијачки знаци. Значи, тие ќе имаат најклучна, најзначајна година. Најчесто од јули. Од јуни-јули нивниот период почнува. До јуни-јули водените зодијачки знаци. Зашто? Затоа што Јупитер е во рак. Јупитер преоѓа во лав исто така летните месеци. Некаде почетокот на јули преоѓа во лав. Јупитер после 12 години го активира лавот. И гледате, лавот е огнен зодијачки знак. Лавот ќе добие поддршка и преку кинеската астрологија, подоста може за тоа ќе проговориме. Да. Но асоциацијата која ми е, дека овие водени зодијачки знаци мора сега да действуваат, да ги искористат шансите. Прво, додека Уран во знакот на Бик, особено ова да го искористат скорпиите, да видат што се случува во нивниот однос со другите луѓе. Дали има пореметувања, каков е нивниот партнерски однос, што се случува во релациите на работното место, каков однос имаат кон себе си. Значи, скорпијата мора да работи на внатрешно психолошка промена, значи нешто да промени како свес. Зашто веќе подоцна, кога Плутон ќе биде посилен во Водолија, може да му направи притисок на сите што се родени во знакот на Скорпија или со подзнак Скорпија. Значи, кај скорпиите препораката побрзо да действуваат, да создадат нова основа. Од другата страна, ракот. Замислете, Јупитер се наоѓа во рак после 12 години. Дали е тоа шанса, дали е тоа будење, дали е тоа нова опција? Дали е тоа подобрување на основите, дали е тоа добро за недвижности, дали е за новороденче, дали е за проширување на семејство, дали е за финансии, дали е за среќа, дали е за патување во странство, за се. Точно. Тоа што Јупитер е ширење. Че гледате, Сатурн стеснува. Сатурн и казнува. Не си одговорен, не внимаваш, си се напнал, имаш надворешни притисоци, не си разрешил некои проблеми, не преземаш одговорност, не работиш на себе, Сатурн ќе те казни. Јупитер наградува. Но не да награди и ти да се, што се вели, опуштиш и да мислиш вечно ќе да е наградата. Ја имаш наградата во одреден период, кој треба да го искористи за себе подобрување. Затоа го препорачав тоа кај раковите. Да видат што големо да направат од својот живот, зашто подоцна од јули лавовите настапуваат. Огнените зодијачки знаци ќе бидат на сцената. У меѓувреме, тука треба да преиспитаат и рибите, затоа што рибите беа под страшен притисок. Сатурн се уште е во знакот на риба. Значи 2,5 години Сатурн во риби. Не им дава лесно и мирно да просперираат рибите, да се ранливи, чувствителни, притисок да имаат, страв да имаат, преокупирани со блиски, разрешување на проблеми поврзани со блиски, некои емоционални состојби кои ги изместуваат, несигурност во себе, страв од болести, страв од притисок, страв да не паднам во бездната. Значи, гледате, рибата трпела притисок од Сатурн. Сатурн не е секога само лош. Може би те соочува, што се вели, со она што е слабо, тешко, проблематично, ако е било под тепих, и се ти, ако ја видиш болката, страдањето е причинителот за своето незадоволство, ти можеш да почнеш да работиш на отстранување на пречката. Затоа за рибите е многу битно како се соочува со притисокот, со тежината, колку ги отстранува пречките и сега за да отидат малку похрабро кон перспективите, бидејќи Сатурн ќе влезе во знакот на Овен. Он фактички рачунајте многу брзо од февруари некај март он веќе влегува во знакот на Овен и действува.
Сега Сатурн влезе делумно во знакот на Овен. Но автоматски он треба да создаде сега нова основа и за рибите. Зашто создава нова основа кога е во Овен? Зашто ги ослободува од нивното влијание кон нивниот зодијачки знак, кон Сонцето. Што значи, еве и рибите ги ставам како зодијачки знак кои мора да тргнат од себе си, мора да работат на себе си, да не бидат жртви, да не бидат преоптоварени, да не бидат под емоционална дисхармонија, туку да бидат со повисоко ниво на самодовер. Затоа што нештата се подобруваат. Така што гледате се во оваа досегашна анализа од ова што го зборував. Уран 7 години беше кај биковите. Значи, биковите направија некои промени претходно пред Уран да влезе во нивниот зодијачки знак. Сега Уран ги напушта биковите. Но претходно, пред околу 7 години, биковите може се соочиат со некоја нова стварност. Неретко и со голем товар. Со грижа на совест, со преоптоварување, со чувство дека погрешиле, дека можеби претходно неубави работи форсирале, дека се случиле промените, на колку биле подготвени за промените. Зашто Уран кога создава промени, создава неочекувани, непредвидливи промени. И гледате ке биковите претходно, пред едно 7 години, се случили големите промени. И во рок од 7 години Уран ги расправил на сите страни, на крај прашањето колку им создал мир со самите себе си. Можеби биковите, малку се тврдоглави, не сакаат да видат дека за некој нешто си самите виновни. Но добрата страна е што веќе Уран ќе ги напушти биковите, ќе преде кај близнаците. Затоа реков, дај да видиме близнаците првата декада за што се способни. Какви промени ќе пречекаат? Некогаш промени дури што се вели на аурата, да биде осветлена, не да биде затемната. Понекогаш во ликот или физичкиот изглед да вложат, да се разубават, да се подмладат, да се развијат. Ама ако не внимавале на себе, ако мислеле дека се ќе биде лесно, Уран ќе ги соочи се потешкоти. Ова го зборувам за близнаците. Апропо, биковите кои претходно тоа истото го трпеа. Са нормално во циклус со 7 години не било се лошо кај биковите, но начелно и станале некои работи многу лоши, бидејќи кога направиле промени, за тие промени не биле подготвени и веројатно добиле кармичка казна. Кармичка казна е ги трпиш последиците на претходното живење. И сега ако сме во кармичката астрологија, во претходната година некои зодијачки знаци трпеа карма. Значи тоа се вели мора да бидат под удар. Тоа делумно произлегува и од нумерологијата. Значи ајде да земам прво кои се тие што трпеа голема кармичка казна. Рековме рибите беа под удар. Не им беше лесно. Стрелците. Во континуитет стрелецот беше под удар на Сатурн. Зашто Сатурн 2,5 години во риби ги напаѓа дефинитивно стрелците. Делумно и близнаците. Значи делумно, не како стрелците и рибите, но и тие беа под удар, и тие беа под карма. Значи Сатурн кога доаѓа ти создава кармичка основа. И ти вели, тоа и тоа треба да го научиш, тука и тука треба да се разбудиш, тоа и тоа треба да го отплатиш. Прочисти го животот, прочисти ги емоциите, прочисти се себе си за да одиш по патот. Значи гледате, Сатурн ти дава шанса да се соочи со слабостите. Најголеми карми трпеа стрелците, близнаците, рибите. Но не и само тие, и биковите. Биковите трпеа заради Уран и неговото транзитирање, но всушност и заради сосените некои погрешни постапки. Сега, лавовите. Лавовите имаат идеална шанса во 2026 година. Прво, кармата да ја отплата, да ја средат, да ја хармонизираат и во 2026 да влезат поочистени, поподготвени, со поголема самодоверба, со поголем вид на позитивизам и со очекување некои големи работи. Но главното кај лавовите да најдат време за себе, да се хармонизираат со себе, да видат што може да направат за себе си. Че гледате, лавот се става себе во преден план, може претходно и не се ставал толку себе си, бидејќи многу надворешни фактори им се натуриле. 26 година мора да се стави во себе си. Сега гледате, дали само лавот треба да се стави во себе си. Нумеролошки сите зодијачки знаци треба да се стават. Бидејќи 2025 година нумеролошки беше број 9. 2 плюс 2 плюс 5 9. Влегуваме во 2026. 2 плюс 2 плюс 6 10. 1 плюс 0 1. Нумеролошка година 1. 1 е почеток, иницијатива, храброст, динамика, отварање, пробив, индивидуализирање, самосвест, храброст, решителност, борбеност. Ако сме лабилни, ако сме слаби, ако сме подложни, ако сме под удар на другите, ако сме зависни, што ќе правиме во 2026? Затоа гледате огнените зодијачки знаци ги ставив како главни. Лавот, Овенот и Стрелецот. Со тоа што кај Овенот влегува Сатурн.
После 29-30 години ги посетува. Значи, овено треба да стане сериозен, да се соочи со себе си, да ги види слабостите, да пази на некои здравствени потешкоти, евентуално главоболки, телесна температура, кожа, да внимава на синуси, ама и да внимава на психофизички план, да не се нервира, да не биде импулсивен, да не брза, да не трча. Ова важи за овните од првата декада. Некаде од април, сето тоа влегува кон овните од втората декада. Па тие ќе треба да се соочат со овие прашања. Некаде до април, овните од првата декада мора да донесат сериозни значајни одлуки. Лавовите од првата декада, стрелците од првата декада, до април имаат одлична шанса нешто да постигнат, да втемелат. Од другата страна, водолиите од првата декада, судбинска година, значајна и заради Сатурн, и заради Плутон, и заради Нептун, некои опции да видат што ќе им се отварат и како да ги хармонизираат. Сега, во нумеролошката година која што е помината, 2025. Деветката беше крај на еден циклус. Таа е тешка година. Деветката е врзана со кармата. Затоа рековме, некои зодијачки знаци повеќе плаќаа карма, некои зодијачки знаци чистеа карма, некои зодијачки знаци имаа позитивна карма. Че кармата не е само негативна. 2026 година ќе се интензивираат некои кармички работи, ама овој пат не само од нумеролошка основа, и од дармичка основа. Зашто нумеролошка основа е број 1. Дармичка основа е животна раскрсница. Карма е последица која можеш да трпиш, со која можеш да се соочиш, која ќе те зафати, многу силно наметната во 25-та година. Гледате и во поглед на нашата држава, неубави трагични работи. Да. Деветката не е баш лесен број, затоа што нешто мора да умре за да нешто се роди. Крај на нештото. Или крај на надежта, или крај на некоја состојба во која ние веруваме, или крај на некое пријателство, или крај на некое работно место, или крај во некоја љубовна врска кај што ние многу сме вложувале. Значи, луѓето се соочиле со распади. Деветката барала преку болката, страдањето да следи освестувањето, а преку освестувањето да почнеме напред кон перспективите. Затоа се вели 2025 година на криза, 2026 година на можност, година на почеток. Зашто е година на можност? Затоа што во кинеската астрологија или во кинеската филозофија терминот криза има двозначење. Едната е опасност, а втората е шанса, можност. Кризата е можност да се освестиш, да поработиш на себе и да отвориш нова патека. Значи, главната филозофија е промени за 26-та година. Или почеток, или иницијатива, или она што вие секако ќе ме прашате во текот на емисијата, кои се клучните зборови за 2026 година. Точно, професоре. Значи, покрај тоа што имате огромно познавање од западната астрологија, за која што воедно пишувате во вашите дела, исто така и имате голямо познавање за кинеската астрологија, каде што пишувате во вашата книга Астролошки записи. Дали може да кажете нешто повеќе што ви се случува во наредната 2026 година од аспект на тоа како гледа кинеската астрологија, како говори? Така е, Јордан, убаво кажавте, претходно зборувавме за западната астрологија и за транзитите на планетите кон зодијачките знаци и препорачавме да ги консултираат и подзнаците. Значи, ако е некој подзнак лав, тоа подразбира дека Јупитер ќе му даде голема шанса, голем просперитет. Но од другата страна и кинеската астрологија си има големо значење. И таа е поврзана со 12 зодијачки знаци. И гледате сега, на пример, оваа година што помина, година на змијата. Оваа година што следи, а почнува 17 февруари 2026 година, година на коњ. И тоа на огнениот коњ. И тоа на црвениот огнен коњ. Да. Значи, тоа е првично клучна година која се јавува секој 60 години. Коња се јавува секој 12 години, ама огнениот коњ се јавува секој 60 години. Како што и змејот, златниот змеј се јавува секој 60 години. Во Кина годината на златниот змеј е голема шанса, просперитет. Значи, веруваат дека таа година ќе биде најпросперитетна, ќе отвори многу перспективи. Но неретко годината на огнениот коњ им создава некои стравови, блокади, кочници. Посебно на оние кои не работеле на себе си. Значи, ова е сериозна година која се јавува еднаш у 60 години. Значи, ова е година на коњ, која се јавува секој 60 години. На огнен коњ, кој што дава страст, темперамент, волја, акција, борбеност, предизвик, искушенија, напнатост,
и што се вели соочување со самите себе си. Значи, од едната страна, годината на змијата исто така не беше лесна. Змијата оди надоле. Полна е со притисоци. Исто е кармички врзана. Значи, гледате како се случи 2025 година. Да се соочиме со карма, индивидуално колективна, да се соочиме со темата нешто мора да изумре, во релации, во односи на работно место, финанси и состојби, зашто и змијата во западната астрологија е поврзана со Скорпијата. Затоа и Скорпијата имаше многу битна, клучна 25 година, во која беше преиспитано дали Скорпијата ќе биде гуштер, змија или орел. Значи Скорпијата треба овие прашања да си ги постави 26 година. Зашто? Затоа што ако е змија, тогаш отрвот оди кон другите. Да гледате змијата која беше во кинеската астрологија актуелна, упати дека многу луѓе беа атакувани, многу луѓе трпеа притисоци, дел од судбината, дел од кармата, дел од другите луѓе, дел од самите себе си, како само говор. Че гледате некоја напнатост, стегнатост, како присуство на страв, како присуство на стрес, како присуство на тага, како присуство на гнев. Сите овие категории беа присутни 25 година. Анализирайте колективно и индивидуално. Година на змија, година на отровот. Отровот оди или кон другиот или оди кон себе. Ако оди кон другиот е змија. Нападнати се другите. Судбината ги напаѓа другите. Некои други напаѓа тој кој што не треба да го напаѓа, ама го напаѓа. Значи преовладува токсичната енергија. 25-та година на токсична, напната, на тешка енергија. Некоја Скорпија отровот не го насочува кон другите, го насочува кон себе. Станува гуштер и се преоптоварува и живее во психоза, живее во депресија, живее во меланхолија, живее во несигурност, живее во страв, живее во тага. Или сите ние под влијание на кинеската астрологија и змијата може сме претрпеле некоја борба со самите себе си, со некои слабости. Гледате, тоа го надоврзуваме и 25-та година со Сатурн во Риви. Зашто Сатурн во Риви го актуализира 12-тото поле. А 12-тото поле вие болница, дури душевни болници, затвор, подрум, скриено, опасност, подсвес, карма, товар, напнатост, емоција, грижа, тага. Значи, тоа е 12-то поле. Тоа е полето на спремиштото, кај што се е нафрлано и некако излегува на површина. Нели, стравот излегува во одредена животна ситуација, која нешто ја предизвикало. Стресот е секојдневна животна ситуација, ако немаш ментален имунитет, побрзо те напаѓа. Че гледате Сатурн во Риба, надополнет во кинеска астрологија со влијание на змија, ги нападна луѓето. И луѓето сега нели влегуваат 26-та година и не треба да проектираат леле ќе биде страшно готово и сме ќе пропаднеме. Не, затоа што овој циклус заврши. Иако најклучната анализа произлегува од роден ден до роден ден, соларна астрологија тоа е. Ќе читаат оваа моја книга Астролошки записи, пребогата книга со милион информации, има и за кинезите, има и за годините, која година сме родени, во кој ден сме родени, што тоа дава. Но еве овде ова што ви го кажувам. Значи Сатурн воведе нова шанса, почеток. Уран во Близнаци, нова шанса, нова мисла, нова енергија, нова вибрација. Јупитер нема да биде полека во рак, кој што беше силен за чувствата, ќе влезе во лав, кој дава само добро, оптимизам, верба, волја. Че дали е ова првата основа дека ќе биде подобра? Да. Втората основа, коњот. Или огнениот коњ, кој што сега настапува во кинеска астрологија. Тој подразбира дека ние мораме да имаме борбени. Значи гледате, змијата е закана, така? Змијата е непредвидлива. Ама змијата е и орел. Некоја Шкорпија може сватила, се подигнала, надминала, се усавршила и постигнала големо дуковно сознание. Значи, не беше 2025 лоша за сите. Некој се себе трансформира, пробуди некој капацитет, се регенерира, се воздигне, ама само овие со шкорпионска вибрација на орел. Е сега, кога веќе змијата нема да биде присутна, која е закана, скриена, кога е токсична, кога не знаеме од кај следи опасноста, кога е мистична, кога е полна со набој, кога едноставно и нашите страсти се погрешно насочени, сега доаѓаме до коњот кој е благородност на некој ниво. Иако во кинеската астрологија огнениот коњ бил закана. 1966 година измериле дека голем број на луѓе биле оптоварени дали е тоа време за новороденче. Многу од нив размислува дека не е баш многу идеална година. Ама тоа е кај кинезите. Кај нас мора да преовладува вербата и волјата и позитивната христијанска максима, дека ако сме со Бог, ако мислиме позитивно, ако имаме надеж, волја, љубов
и што се вели верба, ние просперираме. Значи гледате, тоа се бара со коњот, тоа се бара со нумеролошкиот број 1. Пробив. Акција. Коњот е тој кој што ги пречките нели ги прескокнува. Значи пречките се на патот, произлезени од тешка 25-та, пречките се на патот од бројот 9, отворената патека е затоа што коњот ги надминува, коњот верува, коњот постигнува. Значи затоа ние мораме да отвориме набој на енергија, набој на визија, набој на вибрација. Еве, не знам дали имате едно такво прашање, ама и тоа да го искористам ако случајно го нема. Оваа 25-та година што помина. Сега не знам која ќе се емитува емисијата, ама еве да земеме 25 отидаре. Да. Година на Венера. 2026 година на Меркур. Некогаш Венера ги успорува работите. Им дава на луѓето хедонизам, ги преоптоварува. Годината на Венера претходната година беше битна за биковите и за вагите. Годината на Меркур 2026 е битна за близнаците и за девиците. За девиците најмалку кажам. На некој ниво девиците го добиваат се уште убавиот транзит на Уран. Треба да убрзаат да го искористат, нема да имаат многу шанси. Треба што побрзо да се трансформираат, да се регенерираат, постепно девиците третата декада. И кај нив ќе биде ослободена енергијата од Сатурн. Нема веќе Сатурн да го напаѓа полето на партнерство, полето на односи, полето на правен систем, полето на некоја надворешна закана. Значи девиците добиваат одредена шанса, умеѓувреме од Јупитер имаат некој потенцијал, но мораат да убрзаат. Тие се во зодијачките знаци некаде до крајот на јуни да постигнат нешто значајно. А потоа овие други огнени знаци, воздушни знаци можат да планираат многу повисоки дострели и од средината на 2026 година. Ама затоа си постојат правила. Но гледате, година на Меркур што значи? Интелигенција, знаење, едукација, визија, комуникација, подпис, документи, патување, сообраќај. Еве, не случајно и кај нас тука некои промени на поле на сообраќај ќе се случуваат, што и треба да се случуваат. Така. Значи Меркур е брзина на мислата. Меркур е идеја. Меркур е комуникација. Што треба да направиме од 26? Да видиме какви се идеите, каков ни е стремежот, кон што се насочуваме, што да оствариме. Потоа да патуваме, потоа да правиме промени, потоа да продреме у себе си, потоа да читаме. Значи овој народ ако сака да ги подобри основите на животот, мора да почне да се едуцира. Не може да се едуцираш ти само од интернет, не можеш од телевизија, не можеш функционери, не можеш од политичари, не можеш од квази експерти. Ти го што се вели перат мозокот. Земи малку читай книги. Ете, таа моја книга Будење на позитивна енергија е основа за 26 година, да почнеш да работиш на себе. Меркур бара едукација, знаење, мудрост, состојба да ги менувам нештата на основа на моите лични ментално-духовни капацитети. Значи, гледате, се индивидуализирам, тоа е 26 година. Не очекувај другиот, надворешниот фактор, партијата, фамилијата, не знам кои пријателите да те спасат и да те извлечат. Ти си тој индивидуализација овен. Овен од владе, Сатурн влегува во Овен, јас. Малку на потешок начин, но првиот пат. Бројот 1 нумеролошки, почеток на нештата, промени, трансформација, волја, страст, конј, силниот знак на страста. Значи страста, ама страста не е само ниска страст, страста е за резултати, за да пробијам, да докажам, да постигнам, да успеам. Така што јас гледам дека 26-та мора да биде нова основа. Трансформација и будење. Будење и свесност, иако ќе видиме во текот емисијата за тие клучни зборови што ви кажам. Професоре, дали сметате исто така дека ерата на Водолија веќе е стигната, започната и е на цена, и што тоа би значило за луѓето на колективен, така и на индивидуален план во новата 2026 година? Дали ќе има некои олеснувања и за разлика од претходните изминатите години? Така, Јордан, јас планирам да направиме една емисија специјална за ера на Водолија. Еве тука накратко, дефинитивно е пристигната со технолошката револуција, со индустриализацијата, со сателитизацијата, со сето ова што е присутно низ призма на вештачката интелигенција, низ еднополовите врски, низ разните варијанти во љубовта, разните ориентации на луѓето, но и низ будењето на свеста и потенцијалот кој ни се отвора. Така што ние влеговме во ера на Водолија. Нештата се менуваат. Нештата веќе не се исти. Ерата на рибата даваше некоја друга основа, поврзана со чувството, со милоста. Сега луѓето станаа индивидуализирани. Сега гледате, тешко се здружуваат или понекогаш како да имаат проблеми
кој како да ги разбере. Живееме во едно чудно општество, во едно чудно време, каде има некои нови парадигми, нови основи. Ние мора да се подготвиме. Водолијата е иднината, е прогресот, е визијата, е можноста да станеме, што се вели, личности со ново, вистинско, пострекно јас. Така што од едната страна водолијата оди нагоре, а од другата страна оди надоле. Но како и да е, ние тука ги имаме шансите, еве ако ми дозволите, преку овие клучни категории, да кажам како ние во ерата на Водолија, како во 26-та година, да постигнеме одредени цели и да се себе заштитиме. И гледате сега кои се клучните категории за 26-та година. Ова е низ призма на западна астрологија, кинеска астрологија, мојата книга Будење на позитивната енергија и ера на Водолија. Прво е времето. Значи, гледате, Водолијата владее со новото време, новата основа, новата перспектива. Не се веќе работите исти. Нема веќе социјализам. Нема веќе исчекување надворешен фактор некој да не спаси. Мора ние да се спасиме, да се индивидуализираме. Потоа не треба ние на времето да гледаме како на противник. Ни отидоа годините, ни отиде енергијата, ни отидоа шансите. Не. Времето не постои, постои свеста која го обликува времето. Врз таа основа најклучно е мигот на сегашноста, ниту минатото она што поминало, ниту иднината она што не пристигнало, туку на актуелното кој го живееме. Тоа најмногу може да го дофатат огнените зодијачки знаци. Затоа што во кинеската астрологија е приложена Овенот, Лавот и Стрелецот се на првото место, Бикот и Девицата на второто место. Како зодијачки знаци кои треба да работат на времето, треба да работат на шансите. Сега гледате, покрај времето е клучна информацијата. Водолијата или ерата на Водолијата или Уран во Близнаци е основен зодијачки знак кој работи со информацијата. Кој работи со знаењето. Сега гледате, информацијата ме заглупува, информацијата ми создава површност, информацијата ми ја троши вибрацијата или вибрацијата произлегува од корисно искажаната информација. Чи гледате, корисно искажаната информација е најсилна кога ние сами на себе си ја кажуваме. Затоа од 26-та година мора да превладува само говорот, само мотивацијата, само вибрацијата. Значи, гледате, од надвор, каде што е рибата, преоѓаме кон внатре, каде што е Овенот. Од надвор, каде што е ерата на рибите кои создаде понекогаш и, што се вели, заглупување или илузија или зависност, доаѓаме до Водолија која треба да гради иднина, перспектива и самовредност. И затоа прво е на што го трошиме своето време, како го актуализираме, да не се оптоваруваме со времето низ призма на годините, да се акумулираат информации кои не градат, не хранат и не будат, информации на знаење, дали од читање, дали од било каде, да внимаваме сами на себе што си говориме, да не попримаме туѓи вибрации, туѓи информации, туѓи сугести кои не се доволно добри за нашата личност и да станеме селективни, бидејќи третиот фактор е енергијата. Водолијата владее со енергијата или ерата на Водолија. Енергија, гледате, многу енергетски нови текови се појавија. Соларната енергија и така на ветерниците, значи се менуваат нештата. Гледате брзината на преносот на информацијата, со интернетот, со што ти не. Гледате колку сме во една нова ера, во нови моментални состојби. И нашиот ум не треба да се затопи, да го бомбардираме со непотребна информацијска храна, туку треба да го градиме низ призма на она што ни создава наплив на позитивна енергија. Затоа клучниот збор во 2026 година е позитивна енергија. Дали од таму се полниме од природата, дали од односите, дали од читањето, дали од работата на себе, дали од молитвата, дали од приодот кон духовното, не е битно. Ние мора да работиме на енергијата. Енергијата или се троши, или не празни, или се изместуваме, или ја немаме, па паѓаме, или ја воздигнуваме, ја храниме, ја воспоставуваме. Што значи? Ера на Водолија во актуализација и енергетскиот вампиризам. Нешто за кое пишува во мојата книга Заштита од злото и негативните вибрации, ама има и во будење на позитивната енергија. Значи, ние треба да пазиме на се што ни ја исцицува енергијата, што ни го одзема мирот и хармонијата. Што значи, ако сме зависни од социјални мрежи, зависни од мобилен, зависни од не знам што надворешно, ние ја губиме енергијата, ја не ја владееме енергијата. Ние мора да размислуваме да надополниме енергијата. И четвртото, со ова ќе завршам, е душата. Зашто Водолијата е најхуманиот зодијачки знак.
Значи, гледате, ера на Водолија се сретнуваме со овие 4 категории. Тие се актуелни во 2026 година, но и во перспектива. Значи, многу е битно каков е нашиот однос кон времето, колку какви информации придобиваме, какви информации искажуваме, каква енергија градиме, каква енергија попримаме, каква енергија поседуваме, каков е нашиот однос кон душата. Дали ицелуваме душата? И зашто треба да ицелиме душата? Зашто 25-та не беше лесно. Трагични ситуации, немири, фрустрации, удари, стравови, неизвестност, кои следеа и од претходна. Ова не е нов циклус. Од пандемијата, па и пред тоа, сите тие нешта го изместија човекот, но создадоа неизвестност, анксиозност, страв, оптовареност. Значи, за да се бориме со 4 јавочи на апокалипсата, кои беа присутни и да гледаме да не бидат присутни, тагата, гневот, стравот и стресот, мора да работиме на времето, на информацијата, на енергијата и на душата. Затоа јас напишав една книга, која е една од најчитаните, Исцелување на душата. И таа е 450 денари, не е скапа, како што не е скапа ниту оваа книга Астролошки записи. Моите книги ги има во литература, топер, култура или може да ми пишат мене слободно на Facebook или било каде и јас да им ги пратам преку карго. Што тоа значи? Дека преку книгите, преку емисиите, преку разговорот, преку позитивната вибрација, ние им споделуваме некоја афирмативна информација. Таа афирмативна информација ќе ја вметнат у својата свест, подсвест, и еден ден во критични животни ситуации може да им помогне. Значи, само верба, само надеж и само опција дека нештата треба да се променат, но да се променат кон подобро. Благодарам, професоре. Драги гледачи, ви благодарам и на вас. Тоа беше емисијата на Нов Аслом, за тоа што ги очекува хороскопските знаци во новата 2026 година. За крај само стиснете лайк, сабскрајб и преплатете се. Ви благодарам на вниманието.